Пробиштип годинава интензивно ќе работи на промоција на туризмот. Поникра и Лесново се главните адути на општината за да привлече туристи. Општината годинава очекува средства од продажба на градежни парцели за изградба на викенд кути и хотели на планината Пониква и во селото Лесново, каде што е познатиот Лесновски манастир. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека на почетокот на годинава Советот на Општина Пробиштип треба да го донесе новиот детален урбанистички план за Пониква, кој е на површина од 40 хектари. Значи во завршна фаза е, каде што ќе бидат обезбедени повеќе локации за викенд куќи, меѓутоа ќе има локации за деловни простори, односно за одмаралишта, за ресторани, за хотели и други објекти кои што за кои што има потреба на еден ваков туристички локалитет. Исто така и во Лесново работиме на детален урбанистички план на површина од околу 50 хектари и таму има објекти кои што ќе бидат и во делот на викенд куќи, меѓутоа и во делот на развој на туризмот, а тоа се деловни објекти, ресторани, одмаралишта и една маркица за еден хотел. За подобра промоција на туристичките капацитети и локации кои се на територија на општина Пробиштип, изработен е и туристички водич, кој според Тоневски е стратешки документ. Тој забележа дека годинава ќе работат интензивно на промоција на туризмот со цел да привлечат гости од земјава и од странство. Општина Пробиштип има голем потенцијал во делот на туризмот и со Пониква, и со Лесново, и со некои други делови од прекрасната Осоговска планина, Раткова скала, Кундиско езеро и се друго што го имаме на територија на општина Пробиштип, да можеме и преку вакви документи, како што е туристичкиот водич, да ги промовираме. Меѓутоа, многу важно е да се направи планска документација и инфраструктурно општината заедно со владата да го стимулира развојот на туризмот во нашата општина. Во единствениот ски центар на истокот Пониква сезоната е почната, а за викендов се очекува да има поголем број на туристи.